Граѓаните јули го дочекуваат со нервоза и револт. Од утре поскапуваат цигарите, струјата и горивата, а кочанчани ќе плаќаат и за паркинг услугите во централното градско подрачје. Струјата ќе се наплаќа по нова цена цела година, официјално поскапа за нешто повеќе од 3%. Последното поскапување на електричната енергија се случи пред 2 години, а лани струјата во Македонија беше намалена за околу 4%. Новина е дека расте акцизата и на цигарите за 0,15, односно 0,20 денари годишно до 2023 година. Проценките велат дека цигарите што се продаваат по 50 за 10 години би требало да чинат 90 денари. Кочанчани се со поделени мислења. Голем е процентот на оние кои не го одобруваат поскапувањето на струјата, за која велат дека е заканувачка мерка за нивниот плиток буџет. Па мерките за покачување на струјата и на цигарите мислам дека не се правилни. Добра, зошто? Зошто стандардот е многу мал и пушачите треба да си мислат за тоа. Дали ќе треба да пушат више натам или нема да пушат. Па мислам веćiната нема да ги натера да ги остават цигарите, а тие што си пушат, они пак ќе си пушат. Само би требало да престанат да пушат. Јас не сум пушач и ми препорачувам да не пушат. Сега за струјата ќе биде, сега е тешко, а ќе биде још потешко затоа што струјата е најго погодува населението за да што плаќат. И затоа ќе биде многу тешко сега. Чим ќе се качи струјата и ќе биде тешко. Јас не сум пушач, тоа треба да ги праште пушаците. Секако дека чим се зголемува цената на цигарите, нема да биде мило на пушачите, мене не ме тангира тоа, ама за струјата ме тангира. Према стандардно македонски, струјата за нас е скапа. Малку тешко ги биде закупување, ама ќе почнеме да се откажуваме, да не пушиме. И за струјата. Зависи од премињата како имаме. Ако се поголеми премињата, ќе може да се плаќа и таа струја, ама ако се помали, малку тешко ќе биде. На празен джеп многу е тоа, така се. Па мислам дека не за нас што нема потреба да се оноде да се покачи. Граѓаните и понатаму најмногу стравуваат за евентуалното поскапување на храната како резултат на неодамнешните најави дека не очекува драстичен пораст на цените на лебот и прехранбените производи. Тие револтирано прашуваат, ќе биде ли овој јули уште покобен по нивниот џеп?